Идам кај Џоле, тату ми прави нова, машинката свири, уметноста е готова. Линија по линија, кожата станува платно, секој детал е чист, секој потег златно. Кога излегувам надвор, сите гледаат во мене. Брат, од каде ова? Ова не необично тетовирање. Се врти муабет, сите прашуваат гласно: кој ти ја правеше, ова изгледа опасно. Некој вика: Америка, таму ли си бил? Друг вика: ова е работа на некој светски стил. А јас се смеам и гордо им велам: мајсторот е еден, тоа добро го знам. Не е Америка, не е некој далеку, Џоле е мајстор и прави чудо на човек. Сите се воодушевуваат, гледаат без збор, прашуваат кој е, јас велам со жар: мајсторот е еден и многу вреден. Џоле се вика, запамти го реден. А јас се смеам и гордо им велам: мајсторот е еден, тоа добро го знам. Не е Америка, не е некој далеку, Џоле е мајстор и прави чудо на човек. Сите се воодушевуваат, гледаат без збор, прашуваат кој е, јас велам со жар: мајсторот е еден и многу вреден. Џоле се вика, запамти го реден. Иглата танцува, мастилото збори, од обична кожа прави живи приказни. Секој што ќе види, застанува момент, вика: брат, ова е вистински талент. Прашуваат пак: кажи ни адреса, ваква тетоважа не се гледа често. Јас само климам и велам им: тамам, ако сакаш ремек дело, знам кај да те пратам. А јас се смеам и гордо им велам: мајсторот е еден, тоа добро го знам. Не е Америка, не е некој далеку, Џоле е мајстор и прави чудо на човек. Сите се воодушевуваат, гледаат без збор, прашуваат кој е, јас велам со жар: мајсторот е еден и многу вреден. Џоле се вика, запамти го реден. А јас се смеам и гордо им велам: мајсторот е еден, тоа добро го знам. Не е Америка, не е некој далеку, Џоле е мајстор и прави чудо на човек. Сите се воодушевуваат, гледаат без збор, прашуваат кој е, јас велам со жар: мајсторот е еден и многу вреден. Џоле се вика, запамти го реден.